Унијата на жени на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН продолжува со хуманитарните акции за луѓето на кои помошта им е преку потребна. Уште една хуманитарна акција на Унијата на жени на ВМРО-ДПМН. Денеска нејзини членки во посета на семејство со самохран родител. Помошта е добре дојдена од кого и да е, вели Илинка Мојсоска. За нас оваа помош е од огромно значење и благодарност до Унијата на жени на ВМРО. Како Унија на жени при Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН продолжуваме со нашите хуманитарни активности во семејствата каде што нашата помош е необходна. Во ова семејство на самохран родител необходна беше помошта од храна, детергенти, значи ќе продолжиме и понатаму секаде каде што е необходна нашата помош да донираме. Голема благодарност до сите жени, до сите хумани луѓе кои што со овие акции гледаат дека има семејства каде што треба да помагаме, со тоа ја поттикнуваме хуманоста на луѓе и помагаме во семејствата каде што нашата помош е потребна.